ВМРО-ДПМНЕ денес објави интерна анкета која се однесува на работењето на владата во секторот земјоделие. Според неа, резултатите од 620 анкетирани се следните. На прашањето дали се задоволни од работењето на Министерството за земјоделие, 267 испитаници или околу 45% се изјасниле негативно. Со да се изјасниле 109, односно околу 20%, 254 не знаат или не сакаат да одговорат. На прашањето на кого имате доверба дека во земјоделието ќе има вистински реформи помеѓу Цветан Трипуновски и Љупчо Николовски, резултатите се следни. 302 или нешто помалку од 50% сметаат дека Трипуновски е вистински реформатор, а 78, односно 10%, се убедени дека тоа е Љупчо Николовски. Не знаат или не сакаат да одговорат се 240 или околу 40% од анкетираните. Анкетата е направена во периодот 15 јуни до 15 јули од страна на Здружението на фармери, велат од ВМРО-ДПМНЕ.